Добро вечер, ви сте во 18 часот, ова се настаните на денот. Партиите ги составуваат и ги објавуваат коалициите за двојните избори. Што ќе им понудат на граѓаните? Да започнеме нова европска епизода во македонската политика. СДСМ со критики за коалицијата на ВМРО да ПМНЕ. Над 80% од предложените кандидати за пратеници се истите тие кои досега спроведуваа активна блокада. Ковачевски и Мицкоски сметаат дека е добро што јавно ќе ги соочат партиските програми и ставови за еднината на Македонија. Очекувам на тој дуел да презентираме како ја гледаме Македонија во следните децени. Конечно ќе можеме да чуеме кој каков став има во однос на најважните прашања за државата. Нема докази дека лицата кои беа приведени за убиството на докторот во Железара се сторителите. Мотивите за грозоморниот чин се се уште мистерија. Африканскиот бран со високи температури и облаци песок се приближува и кон Македонија. Топло време, најтопло би било еве во понеделник. Се уште ни трагани глас од исчезнатото девојче во Србија. Дали мајката на Данка бришала пораки од својот телефон за да сокрие докази? Тоа дете е отето или е нека махинација родителја? Амбасадорот на Европската Унија во земјава Девид Гири изјави дека Брисел очекува државата да ги спроведе препораките дадени од ОЛАФ за програмата Еразмус Плюс. Поранешната директорка на агенцијата Лидија Димова за Канал 5 тврди дека во 2019 година поднала кривична пријава за проневера на парите, но поранешни високи функционери вршеле притисок да ја повлече истата. Јован Дјорговски ги има последните детали околу проневерата на милиони евра за Еразмус програмата. Националната агенција за Еразмус во Македонија да ги испорача сите препораки на ОЛАФ, вели евроамбасадорот во земјава Девид Гир. Иако не сакаше да ги коментира одлуките на Европската комисија, сепак уверува дека и покрај истрагата, во иднина нема да се намали буџетот за нови проекти во земјава финансирани од европски пари и очекува програмата да продолжи да функционира без проблеми. In line with standard practice, we don't comment on investigations carried out by the by OLAF, the EU's anti-fraud body, while we expect the agency here in North Macedonia to implement the various recommendations made by OLAF in this case, we continue to have confidence in the agency and consequently have not reduced the size of the budgets for Erasmus programs. So I'm happy to say that Erasmus is continuing to operate for the benefit of young people, students, universities in this country. Случајот вчера го обелодени директорот на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност Марко Ѓоргиевски, кој посочи дека станува збор за проектни досија на 22 корисници на грант од програмата Erasmus Plus финансирани од Европската комисија во периодот од 2016 до 2018 година. Поранешната директорка на агенцијата Лидија Димова за Канал 5 тврди дека во 2019 година поднела кривична пријава за проневера на средствата, но дека поранешни високи функционери и вршеле притисок да ја повлече истата. Притисок беше вршен од Зоран Заев, кој во присуство на Нола Исмаиловска Старова бараш мене да ја повлечам кривичната пријава и да извршам исплати на спорните грантови што беа дело таа пријава. И веднаш кога ме сменија мене, по неколку месеци, новиот директор ги направи спатите што може да се видат на Министерство за финансии и отворени финансии. И тоа беше причината за што јас требаше да си одам од таму. Ова за мене е очекувано од ОЛАФ. Само знаете што ОЛАФ се вклучува во истраги кои што имат меѓународна димензија, не национална димензија. И јас само тука се плашев дали ќе беше доволно меѓународна шемата, а испостави дека е доволно меѓународна, за да се вклучи ОЛАФ. Во проверка на случајот покрај ОЛАФ, вклучено е и обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Оттаму за Канал 5 велат дека активно се спроведува предистражна постапка, но дека засега не откриваат повеќе детали поради тајноста на постапката. ВМРО ДПМНЕ и официјално ја представи својата предизборна коалиција составена од 24 политички субјекти, наречена Твоја Македонија.
ветуваат многу работа, трансформација на земјата, подобар животен стандард, а се убедени во голема победа на изборите. Мицковски ги повика граѓаните на масовна излезеност на предстојните избори. Михаела Димовска. Коалицијата Обнова за Македонија стана Твоја Македонија. ВМРО-ДПМНЕ ја официализираше соработката со 24 политички партии и организации со кои потпишаа договор за стратешко коалицирање за предстојните избори. На досегашните традиционални коалициони партнери се приклучија Достоинство на Стојанче Ангелов, Демократски сојуз на Павле Трајанов, Обединети за Македонија на Љубе Бошковски, Македонски концепт на Петар Богоевски и новоформираната Бошњачка партија на Сафет Бишев. Дали сепак некој од нив ќе добие пратиничко место на изборните листи, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски не откри, со најава дека ќе се знае утре на промоцијата на кандидатите, иако од партијата во неколку наврати посочија дека новите коалициони партнери нема да се најдат на листата со кандидати за пратиници. Мицковски рече дека коалицијата се обврзува за реализација на партиската програма, каде приоритет ќе биде економијата, борбата со корупцијата и враќање на довербата на граѓаните во институциите. Целосно и недвосмислено ќе се водиме од принципите на одговорност и транспарентност во политичкото дејствување. Свесни за девастирачкиот карактер на политиките на неодговорната владеачка клика, обзнануваме дека развојот на економијата, економскиот раст, домашните и странски инвестиции како услов за отварање на нови работни места и подобар живот на граѓаните се врвни приоритети на партиите членки на коалицијата Твоја Македонија. Мицковски смета дека во СДСМ се свесни дека на предстојните избори ќе претрпат пораз, а според информациите кои тој ги има, веќе во штабот на Бихачка се лицитирало со бројки за тоа со колку пратинички места ќе загубат на изборите. Нормално е дека Ковачевски ќе се обиде да најде начин како да го мобилизира своето членство, коалицијата која што застана позади Димитар Ковачевски и СДСМ. Јас не очекувам дека тој сега ќе излезе и ќе разве бело знаме и ќе рече предадени сме, завршена е работата. Иако во тие меѓупартиски состаноци, јасно им е и на нив и тие меѓу себе си кажуваат, лицитираат со бројки колкав ќе биде поразот, дали ќе биде со 30 пратеника разлика, помалку 30 пратеника разлика и така натаму. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ тврди дека неговата коалиција ќе води позитивна кампања која за председателските избори официјално почнува во четврток. Пратеничките листи, тие ги потврдија синоќа на највисоките органи на партијата, ќе ги предводат Мицковски, Мисајловски, Ковачки, Николовски, Сајковски и Дафина Стојановска, а на нив се речиси сите пратеници од актуелната пратеничка група. Коалицијата за Европска иднина се проширува, објавија денеска од СДСМ. На денешната средба, помеѓу председателот на СДСМ Димитар Ковачевски, основачот и председател на Српска странка во Македонија Мирослав Јовановиќ, се потврди проширувањето на Коалицијата за Европска иднина, соопшти од СДСМ. Во меѓувреме од партијата излегува и со критики околу предизборната понуда на ВМРО-ДПМНЕ, велејќи дека опозицијата не нудела ништо ново. Над 80% од предложените кандидати за пратеници се истите тие кои досега спроведуваа активна блокада на Македонското собрание. Освен блокада на европскиот пат на државата, повеќе од две години собранието е под обструкции, блокади, кочење од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Наместо за интересот на граѓаните и државата, се спроведуваат теснопартиски интереси, а често слушавме и навреди и омаловажувања и на жените пратенички. Македонија повторно горда. Ова е слоганот на кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за председател Гордана Силјановска-Давкова, кој го презентираше денеска. Таа смета дека не само државата, туку и граѓаните треба да бидат повторно горди. Таа обвини дека во земјава се правело културоцид. Да ставиме крај на оваа тажна сага и да започнеме нова европска епизода во македонската политика. А тие нека пеат хорски ЕУ-ЕУ, обично пеете за нешта што ги нема. Не, тогаш ние ќе бидеме внатре во преговорите, почитувани, може да не сакаат, меѓутоа ќе не почитуваат. Значи, да си ја вратиме само почитта,
да им докажеме на граѓаните дека заслужуваат почит, а не понижување. Да ги подсетиме граѓаните на оние кои што животите ги дадоа за Македонија. Затоа Македонија повторно горда. А во пресрет на дуелот за Македонија во среда на Канал 5, меѓу Ковачевски и Мицковски, двајцата лидери се срекни што ќе можат директно да ги соочат ставовите и програмите, а со тоа да им помогнат на граѓаните да го направат вистинскиот избор. Андријана Лазова. Како до подобар животен стандард, кој е најдоброто решение за евроинтеграциите и чија програма е победничка? Ова се дел од темите за кои лидерите на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ Ковачевски и Мицковски за прв пат ке ги судрат аргументите на ТВ дуел во среда во живо на Канал 5. Очекувањата на Ковачевски се дека неговиот политички опонент ке одговори, која е неговата стратегија за деблокада на преговорите, како едно од најголемите прашања кои останаа нерешени. Ја се радувам на овој нови ТВ дуел, бидејќи конечно ќе можеме да чуеме кој каков став има во однос на најважните прашања за државата. Моите ставови веќе ги знаете, меѓутоа се надевам дека во среда ќе можеме да ги чуеме и ставовите на председателот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на интегрирањето на државата во Европската унија, во однос на односите со соседите и во однос на внатрешните односи во државата визави другите етнички заедници. Опозицијскиот лидер Христијан Мицковски очекува сериозна дебата за еднината на Македонија, со понуда за проекти и решенија за проблемите на граѓаните. Очекувам на тој дуел да презентираме како ја гледаме Македонија во следните децени, барем јас така ќе бидам подготвен и барем јас така ќе настапам, и посакувам успешен дуел кој што ќе го привлече вниманието на граѓаните и кој што ќе даде одговор на многу прашања кои што можеби досега ете не биле можност граѓаните да ги слушнат. ТВ соочувањето меѓу Ковачевски и Мицковски ќе трае 2 часа, со еднаков простор за двајцата лидери. Досега дуели во студиото на Канал 5 меѓу лидерите на двете најголеми политички партии се одржуваа во 3 наврати, додека Зоран Заев беше председател на СДСМ во 2019-та, 2020-та и последниот во септември 2021 година, на еден месец пред локалните избори, по кои тој си поднесе оставка од премиерската и партиската позиција. Се зголемува Европскиот фронт на Ахмети. Денеска интегративците подпишаа договор за заеднички настап на изборите и со движење на турците за правда и демократија. Ахмети објави дека утре во Гостивар се подпишува договорот Дуи и Зијадин Села, кој ќе биде носител во петтата изборна единица. Ивана Стојановска. Уште една турска партија се приклучи кон Европскиот фронт на Ахмети, откако подпишаа договор за предизборно коалицирање со Демократската партија на турците. Денеска интегративците ја официализираа и соработката со Движењето на турците за правда и демократија, чиј лидер Сулеман Баки ќе ја предводи пратеничката листа на Дуи во третата изборна единица. Од Дуи се надеваат дека со неговото номинирање за прв пат ќе добијат пратеник во оваа изборна единица. Ова обединување околу овој фронт не е привремено, туку е долгорочно, што заедно во еден фронт да реализираме и тие нешта што ни останале се уште недовршени, да ја реализираме нашата заедничка цел каде заедно во оваа држава македонци, албанци, турци, роми, серби, босанци, власи, да ја интегрираме нашата земја во ЕУ. Откако вчера кон фронтот на Ахмети се приклучи и крилото на Села од Алијанса за албанците, кој порача дека очекува најмалку 5 пратенички места на листите, Ахмети денеска потврди дека токму Села ќе биде носител на листата во петата изборна единица, а соработката ќе официализираат утре вечер во Гостивар. Вчера кон коалицијата на Дуи се приклучи и Унијата на ромите на Курто Дудуш, а досега кон Европскиот фронт на Ахмети се приклучија и ДПА на Мендухтачи, Европската демократска партија на Арианит Ходжа и Народното движење на Скендер Реджепи Зеит. По Мицковски на средба со председателот на Стопанската комора на Македонија беше и председателот на СДСМ Димитар Ковачевски, на кој разговараа за приоритетите во економијата. Сандра Спасовска.
Продолжуваат партиските консултации со бизнис заедницата во земјава за нивните предизборни програми. По ВМРО ДПМН и ДУИ лидерот на социјалдемократите Димитар Ковачевски оствари средба со првиот човек на стопанската комора Бранко Азески. Нови мерки и политики по висока минимална и просечна плата, економски раст, повеќе инвестиции, отворање нови работни места, унапредување на севкупните економски односи во државата. Се само дел од мерките зацртани во програмата на СДСМ, кои денеска беа презентирани пред бизнисот. 180 милиони евра предвидуваме за директна финансиска помош на домашните компании, поддршка на нивните инвестициски циклуси, 3,5 милиарди евра предвидуваме како капитални инвестиции. Голем дел од мерките се во делот на даночните политики, каде планираме одржување на стабилна даночна политика, но и воведување на политики кои ќе помогнат на компаниите да пораснат и да се развиваат. Секако имаме мерки со кои ќе се фокусираме на вработливоста на младите. Азески со порака до сите политички партии. Позициите на комората се јасни. Банкарската стабилност е задржана. Мислам дека денес ќе најдеме заеднички јазик околу нашите ставови, околу буџетските трошења, кои што мора да бидат рационално поставени, околу приоритетите на трошењето, која ќе имаш малку е тешко да воспоставиш такви приоритети. Али се надевам дека ние имаме искуство во соработката и дека ќе полесно ќе дојдеме до одредени решенија што мислиме дека ќе значат напредок во наредниот период. Дополнително Азески се усврна и на законот за забрана на нефер трговски практики и листата на производи кои треба од десен да поевтинат. Според председателот на комората, листа не треба да има, но вели нема да ја кучат примената на новото законско решение. Изминативе денови представници на политичките партии остварија повеќе работни средби со комурите во земјава, а очекувањата на бизнисот се дека тие ќе продолжат и во иднина, со цел да се чуе и нивниот став. Поради технички проблем за едно возење во автобус, скопјани плакеле неколку пати. Имав проблем вчера конкретно. Само двајца од тројцата уапсени за убиството на матичниот лекар во поликлиниката Железара добија краткотраен куќен притвор. Нема докази дека уапсените за убиството на докторот се сторителите, соопштија од обвинителството. Во меѓувреме се уште нема никакви детали од истрагата кој и зошто свире погуби лекарот. Последните детали ги има Михајло Видимлиски. Во куќен притвор остануваат двајца од приведените осумничени во врска со убиството на лекарот Ацо Трпковски во скопската населба Железара. Скопскиот кривичен суд соопшти дека се работи за мерка која побарало скопското обвинителство. И двајцата се осумничени за убиство. Со првичната побарана мерка од синоќа остануваат во притвор 48 часа. Предлогот на Основното јавно обвинителство Скопје за определување мерка краткотраен куќен притвор против ГД и ИД, за кој постои сомнение за кривичното дело убиство од член 123 став 1, се прифаќа и им се определува 48-часовен куќен притвор, велат од Скопскиот кривичен суд. Техничкиот министер за внатрешни Тошковски вчера информираше дека е приведено уште едно лице под сомнение дека е поврзано со убиството на лекарот, но засега нема информација дали и за него ќе се бара некоја мерка. Други нови детали од скопското обвинителство не откриваат. Според првичните сознанија, мотивот за убиството не е поврзан директно со професијата на убиениот. 67-годишниот лекар минатата недела беше пронајден во неговиот автомобил паркиран пред поликлиниката Железара, избоден до смрт со 9 убоди. Го пронашле неговите синови, кои заминале на работното место на нивниот татко, бидејќи не се вратил од работа по завршувањето на втората смена во ординацијата. Продолжуваме со останатите теми. На Македонија и се заканува екстремно топло време со летни температури над 30 степени. Нешто што е невообичаено за овој дел од годината. Дополнително песочен облак од Сахара, кој веќе прави проблеми во соседна Грција, ќе дојде и во земјава. Нешто повисока во недел и понеделник, која ќе достигнат и 28, а во понеделник и 29 степени во земјава, во најтоплите делови. Тоа се должи на јужното воздушно струење, под чие што влијание ќе останеме во наредниот период, а известно зголемување на облачноста и благо опаѓање на температурите, може да се каже, ќе имаме од вторник. Врнежи некои не очекуваме во овој период, значи во текот на следната седмица нема врнежи. Значи топло време, најтопло би
било еве во понеделник. Поради ова јужно струење, засилено воздушно јужно струење под кое што ќе се наоѓаме во деновиве на висина, ќе има транспорт, ќе се врши транспорт на пустинска прашина од Сахара. И еве утре веќе овој бран од северозападна Африка се шири кон западна Европа, Франција, понатаму после тоа према исток, значи према централните делови од континентот. И таму би биле најголемите концентрации на овој това пустинска прашина. Кај нас се очекуваме некаде недела, понеделник, меѓутоа, со оглед на тоа што тоа ќе биде на висина, во овој период не се очекуваат некои врнежи, значи не можеме на површината таа прашина не би се чувствувала, тоа ќе биде само во поголемите слоеви на атмосферата. Изминатите денови поголем број скопјани се жалат дека поради технички проблеми за едно возање во автобус им било наплатено повеќе пати. Од ЈСП испратија известување со кое ги повикуваат граѓаните да испратат мејл за да им бидат вратени парите. Јорданчо Цветановски за ова. За едно возење со автобус преку мобилен телефон им било наплатено повеќе од 100 денари. Проблемот со валидаторите за наплата во автобусите на ЈСП ги збуни граѓаните во Скопје. Дел од граѓаните се жалат дека не можат да платат карта во автобус со мобилен телефон. На некои од нив ни по еден ден не им стигнала SMS пораката. До редакцијата на Канал 5 пристигнаа фотографии на граѓани кои покажуваат како им стигнале неколку пораки за платен билет едно по друго, иако одамна ги искористили услугите на јавниот превоз. Некои од луѓето кои ги анкетиравме велат дека немале никаков проблем при наплата на билет, додека пак останатите се соочиле со ваква ситуација. Од страв да не бидат патени од контрола на ЈСП, морале да се симнат неколку постојки поран. Со телефонот или купувам картичка, ама не сум имала проблем. И со телефоните, еве сега се возев, имаше луѓе и со телефоните се плакеа, немаше никаков проблем. Имав проблем вчера конкретно. Го валидирав на апаратот, наплати, значи билетот беше наплатен, меѓутоа не ми стигна повратна порака дека е наплатен успешно. Повторно се обидов, така да се застанав на следната автобуска, се слегов од автобус, затоа што нели поради контрола бев исплашена и а дали подоцна ви стигна порака дека не, се уште не. Од ЈСП во текот на вчерашниот ден најавија дека можни се технички проблеми поради надградба на системот. Апелираа до корисниците на јавниот превоз да го пријават случајот на мејлот aps@skopska-jsp.com.mk. Иако испративме прашање до ЈСП за тоа колку лица досега пријавиле дека имале проблем со плаќањето, до ова информативно издание одговор не добивме. Граѓаните веруваат дека ќе се реши проблемот со валидаторите за наплата и дека во иднина нема да се соочат со ваква ситуација. За разлика од минатото, денес во Македонија, во Грција послободно се говори македонскиот јазик. Ова го кажаа представниците на Сдруженијата на децата бегалци на научната конференција Македонците и граѓанската војна во Грција 75 години потоа. Дел од историчарите пак сметаат дека со преспанскиот договор во Грција сега нема македонци, туку само луѓе кои зборуваат јазик различен од грчкиот. Дејан Трајковски. 75 години од граѓанската војна во Грција, која предизвика екзодус на 10.000 македонци од Егејска Македонија ширум светот. Сдруженијето ТГ за Југ го чува споменот за трагичните настани, но дали и државата. На меѓународната конференција што се одржа во Институтот за македонски јазик, историчарот Тодор Чепреганов оцени дека по преспанскиот договор, практично самите сме се откажали од сонародниците во Грција. За жал со преспанскиот договор сега таму немаме македонци, туку имаме народ кој што зборува јазик кој што е различен од грчкиот. Се поставува и прашањето кои се тие македонци кои што учествувале во граѓанската војна, ако не ги именуваме како македонци. Затоа што сега имаме антички македонци во Грција, имаме овде на оваа страна други македонци, кои се тие е големо прашање. Но, од Сдруженијето на децата бегалци ТГ за Југ велат дека преспанскиот договор има и позитивни страни, па за разлика од некогаш кога се шепотел македонскиот јазик, денеска работите се променети на подобро. Се најавуваат отворање на културни центри, по слободно се говори на македонски, а се пеат и песни и се обновува мелосот, велат од Сдруженијето. Ние многу тешко го примевме преспанскиот договор. Промената на името за нас беше неприфатливо.
Меѓутоа, па од друга страна, мора да се признае дека после тој преспански, тој кобен преспански договор, малку по малку грците почнаа попријателски да се однесуваат спрема нас, спрема нашите таму. Во војната за идеали помеѓу капитализмот и комунизмот во Грција од 1946 до 49 македонците влегле во борба на страна на комунистите од ДАГ со надеж за обединување и реализација на националните права. Војната со помош на англиските вооружени формации ја добиле владините сили, кои преку палење и убиства протерале според проценките околу 50.000 македонци кои никогаш повеќе не смееле да се вратат во своите родни краеви. Останете со Канал 5, гледајте само вистина, ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно.